Јавноста и политичките партии во очекување на извештај од Солценка за подготвеност и исполнување на условите за одржување на кредибилни избори на 24 април, кој што го најави амбасадорите на Европската унија и САД минатиот месец. Досега нема конкретна информација ниту од делегацијата на Унијата, ниту од Американската амбасада, кога ќе биде презентиран извештајот. Задачата за подготовка на извештајот им беше дадена на домашни и странски експерти и треба да биде објавен не подоцна од утре, односно пред распуштањето на собранието на 24 февруари. Орав пред два дена изјави дека извештајот е во подготовка и дека може да оди во една или друга насока. На 28 јануари заедно со американскиот колега презентиравме заедничко писмо до премиерот и партиските лидери и информиравме дека ја проценуваме ситуацијата неподоцна од 20 февруари. Ова го направивме бидејќи на 15 јануари кога комесарот беше тука, не беше можно да се договори како да се спроведат последните чекори од договорот од Пржино. Според најавите на амбасадорите ќе се оценуваат три области: подготвеноста на Државната изборна комисија за спроведување на фери демократски избори, слобода на медиуми и раздвојување на државата од партиите. Инаку од обврските преземени со договорот од јуни-јули, отворено остана само прашањето за регулација на медиумите, откако и последната рунда преговори синоќа заврши со неуспех. Преговорите, како што изјави посредникот Ван Хојте, закочиле на изборот на членови на Советот на агенција за медиуми, но компромисно решение нема и за владиното рекламирање. Разговорите беа особено интензивни, но на крајот на вечерта морам да кажам дека немаме договор. Во преговори одговорност е на сите вклучени да се постигне договор, но исто така одговорноста е поделена и кога нема договор. По синотешната неуспешна средба, неизвестно е кога партиите ќе продолжат со разговорите во клубот на пратеници.